Со слични пораки како во изминатите денови и вечерва пред собранието заврши протестот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Неколку илјади луѓе тргнаа на маршот пред владата во Скопје, изразувајќи незадоволство, како што велат, од тиранската платформа која ќе го загрози македонскиот идентитет. Не за тиранската платформа, да за платформа во Македонија, не за двојазичност и двонационалност, да за мултикултурна Македонија, не за федерализација, рекоа иницијаторите на протестот, истакнувајќи дека ова се барања од кои нема да одстапат. На денешниот протест се приклучија Сдруженија на ловџии, а демонстрантите пееа патриотски песни и уште еднаш каму се заблагодарија на председателот на државата Ѓорги Иванов. Тие одржаа и говори пред собранието. Кој е тој што ќе истави мера на Македонија? Кој е тој што ќе раздели Македонија? Делени, разделувани, обесправени. Ние со представата Прекината Одисеја покажавме дека децата од Егејска Македонија се протерани деца, не само бегалци. Така, мили мои. Така, Снежка, браво! Така што моето оружје за надпревар е зборот. Затоа јас сега ја бранам својата мајковина, својот мајчин јазик и својата татковина. Сега се наоѓаме на патот на една долга историја во која треба ние да одлучиме ќе не биде или нема да, да не биде. Ќе обстојуваме или ќе не уништат. Нема да ви зборувам за историјата. Само ќе кажам дека во нашата историја имало многу херои и за жал многу предавници. Протести, освен во Скопје, и денеска беа одржани во повеќе градови во земјата, а демонстрантите за утре најавија нови собири.